Сите сакаме да ги имаме во автомобилите, ама тешко се дисциплинираме во нивното користење додека возиме. Заради тоа, со трендот екраните чувствителни на допир да ги заменуваат копчињата во автомобилите, сериозно се намалува безбедноста во сообраќајот. Колку точно покажа истражувањето на Британскиот невладин институт на напредни автомобилисти. Според нивната студија, пијаните и дрогираните возачи во сообраќајот имаат побрзи реакции од оние кои ги користат мултимедиските системи додека возат. Направени се неколку серии тестови од кои се следеше вниманието на возачот во три ситуации: кога тој беше концентриран на возењето, потоа при користење гласовни команди и третата во која возачот чепка по екранот чувствителен на допир. Првата покажа дека на просечен возач со дозволена количина алкохол реакциите му се забавени за 12%, а ако има конзумирано марихуана за 21%. При користењето гласовни команди пак возачот реагира за 30 до 36% побавно, а кога вниманието му е насочено кон екранот за 53 до 57%. Истражувачите уште открија и дека во вакви случаи возачите не гледаат на патот дури и до 16 секунди, време за кое автомобил со брзина од 110 километри на час поминува 500 метри. При тоа забележиле дека тие, иако зборувале, имале проблеми со одржувањето на растојанието и возењето на средината на лентата. За споредба, зборувањето на телефон кога тој се држи во рака го зголемува времето на реагирање за 46, а со хендс-фри уред за 27%.